Здраво се наоѓам, наоѓаме во планината Согово. Еве тука. Еден објект направен од даски, картони, плехови. Тоа е така звано барака за луѓето кои работат во сечи. Ова е кујната. Ова сигурно е било некој магазинче. Ова овде е конјушница за конјата. Покриена со бушами, де е топло. Инаку, ова е густа борова шума. Овде е конјушница. Овде со сигурност пални, не знам. Такво нешто. И овде видам уште еден помошен објект. Овде е водата. А ние сме со оваа машина таму. Бевме на печурки. Сега се враќаме дома. Ево, ова е папра. Инако местото се вика Емирица. Емиричко место. На самиот пат за Емирица. Ма, мислам и ова е Емирица. Да. Овде е ова кошута, кајганци и нато. Тоа е се нарадове. Сакав да ви покажам какви услови работат овде луѓето. За да печелат пари, да однесат дома, да ја прехранат фамилија.